Информациите стигнуваат до вас. Пехчево се уште го чека раѓањето на првото дете во новата година. Завиено во снег и со замрзнати улици, не очекува дека годината која ја трошиме ќе го донесе посакувањето од бейби бум. Наталитетот во оваа мала Малешевска општина панал за 70% во годините на транзицијата, а пак во годината која испративме, Пехчево станало побогато едва со 32 нови жители. Многу малку деца ни се раѓаат. Не имавме по 120 раѓања. Значи, најголем пат имаше во 96-та година, кога стапката на смртност беше многу поголема. Склучувањето на бракови и раѓањето на деца е поврзано со економската моќ на жителите. Оваа формула важи и за оваа Малешевска општина, каде трендот на иселувањата по поголемите центри и во странство не сопира. Покачување во 2008 година до 78 деца, кога бевме среќни зашто се прошири работата на една фабрика, Бомекс. Имаше вработување, имаше склучување на бракови, имаше луѓе што се одлучија за трето дете, така да имавме 78 раѓања. За следната година да имаме 29. И во Беровско состојбата не е поразлична. Единствено што овде Малешевци го дочекаа првото дете во новата година на Божик. А минатата година биле родени 108 бебиња, бројка со која продолжува падот на наталитетот. Инаку во Малешевијата статистичките бројки од пописот од пред 10 години покажуваат дека има 20.000 жители, но состојбата до денес е многу променета, а трендот на раѓање драстично намален. Очите на Пехчевци оваа година ќе бидат вперени кон отворањето на рудникот за бакар од страна на руски Солвеј. За нив тоа ќе значи стотина нови вработувања и задржување на младите во родниот крај, а со тоа и надеж дека крајниот исток нема да се претвори во регион на старци.